Stadion. Dobar den, gospođo Mina, me slušate li? Da, dobar den, slušam me. Eko se dogovarav me, ajde da ne vire u studio, ajde da ne vi se gleda liceto. Koja će se ohrabriti ili se ušte ne je vreme za javno da može da zburuvate bez da ima potreba da se krijete? Pa s oglед на ситуацијата во државата со законите и со популацијата, општиот народ, мислам дека се уште не е време за јавна публикација. Опасно е уште. Извинете, не можна? Велам, опасно е уште. Па да, се уште има насилство, се уште има дискриминација, стигма и сите тие работи кои се штетни по човечкиот живот, значи без разлика кои са каква работа се занимават. А вака сега да поставим поред, колку време се бавите со оваа дејност? Па околу 13 години. Околу 13 години? Да. Да не откриеме премногу, ама еве ќе прашам, од Скопје сте или од внатрешноста? Мислам дека не е битно. А не е битно тоа. Зошто почнавте да се бавите со оваа дејност? Па како и секој што се занимава со некоја работа за преживување, за такво, за финанси, како секој друга работа. А сте работеле нешто друго? Да. И меѓувремено работам и друга работа. А работите и друга работа? Да. Значи причините пред се се од финансиска природа? Па нормално, како секој, мислам, што се занимава со некоја работа, работи за плата, за финанси. Прво, вака да ве прашам, наискрено, доколку имате работно место, работа која што ви носи значителни финансиски средства, дали би се бавеле со сексуални услуги давање? Да. Како реагира луѓето од околината кои што ве знаат, ако знаат за ова што го работите, затоа што и самите кажавте на почеток, од средината не е таква каква што не е. Па има луѓе кои сум прифатена, има луѓе од кои ме дискриминираат, се зависи од карактерот и начинот на култура на луѓето како живеат. Вашето семејство го прифати тоа? Па да, го прифати. И дали сте, ако може такво прашање на постав, задоволни од средствата кои што ги остварувате со давањето на сексуални услуги? Да. Може да ја прашам ценовникот, колку изнесува тие услуги, ако не е тајна? Од до, например. Тоа е индивидуално. Индивидуално? Тоа секој за себе индивидуално одлучува. Немате вие група која што... Секој за друга дејност. Не, немате група некоја, еве на ниво на група на сдружение, да ги утврдувате цените, да нема нелојална конкуренција или тоа не може? Па не може, како и за се друго во пазарот не можеш да контролираш. Тие не се работи кои се контролираат. Дали избирате со кого еве ќе стапите во однос? Нормално. Па и тоа е таа доброволна сексуална работа, да избираш сам со кого ќе работиш, како ќе работиш, под кои услови ќе работиш. Кои се најголемите пари кои што ќе сте ги заработиле во овие 13 години? Некој може и бакшиш. Ајде, не ќе кажам, повеќе имаше пред 2 месеци за 2 часа 2000 евра. За 2 часа 2000 евра? Да. Значи, доста богат бил тој и задоволен, така? Па да. И сега зашто ја да се скрацвам од правата на задоволство да имам се што ми треба во животот и да се осудам на сиромаштија, кога можам да на поштен начин да придонесам за мојот живот. Кажете ми со какви проблеми се соочуват? Еве, стигматизацијата е суменове. Мегутоа, зборуваме за конкретни работи, наследство, па дури силување, спомена адвокатката Бошкова. Ја знаете Бошкова? Да, да. Јас лично конкретно премногу немам така некои лични случаи. Директно гледано од терен, работејќи со сексуални работници, дружејќи со нив,
има премногу лоши случаи со кои луѓето се среќаваат. А најжалното и најтрагичното тоа што институциите не реагираат. Еве пред 2-3 месеци имаше случај каде лице беше нападнато и го знаат во околината кај што живее, пријавив му полиција, самиот полицаец пари не ни дозволи да пријавиме, а после тоа и не нападна. И на крај кога го прашав кој ќе одговара за тоа лице, тој ми одговори толку вулгарно, што не ми е дори пријатно мене да го кажам, дека едноставно не го е галя него кој ќе одговара за тие лица. Значи се случуваат, случуваат у пресет, случуваат мене, се повеќе ми е дискриминација, па се още обидуваат да те признат. Да ти излежат, да не ти дадат пари, па нешто тако, но конкретно... А, не плаќа? Много мато си имам сочен. Не плаќа, значи има често и ќе побегнат. Па сакаат да го злоупотребат тоа што нема регулација, нема закони, нема заштита од институциите и сакаат да го злоупотребат сето тоа. Имате ли луѓе кои што стојат зад вас, кои што ги нарекуваат, или макро, или самите се... организирате? Тоа се индивидуално зависи секој. Како мисля за себе дека е најдобро да работи така. Какви се односите, споменавте полицијата? Има некоја мисија дека не може ништо да се случи без да знае, без да дозволи полицијата или некој полицаец кој што е задолжен за тоа, за тој район. Па еве сега ви кажав пример. Напад, физички напад, разлица без разлика дали е сексуален работник или не знам што. А поради тоа што е сексуален работник, полицијата не действуваше. Како се однесуваат кон вас, кога има тие големи рации и циркуси која прават околу Македонска радио телевизија најчесто, па сликаат медиуми? Па ето, тоа се случува еднаш во годината. Па ето, го видовме случаја 2008 година, мислам дека беше, како се однесуваат. Може да дела македонска јавност да види како се однесуваат. И ве држат таму полиција колку време? Ве малтретираат? Па зависи, има секакви случаи. Ви имате извештаите за самиот случај, може да побарат дали од натеше, дали... од други институции кои имат, може да добиете точни информации што се случувало таа вечер. Но се случува едноставно дискриминација, насилство од полицијата, додека се пријавува случај, некој прекршок од друго лице, кривично дело, тие пример, еве, јас да се земам за пример како лично како сексуален работник, идам да пријавам некој насилство, јас ќе видам виновникот. Имаш исто случај пред неколку години во Скопје, во Карпаш 4, каде што три девојки беа силувани, ограбани, едната избега низ прозор и на крајта полицијата, едната девојка одговараше како за трговија со луѓе. А тоа виновниците, што е разбойниците, се уште ги нема. И после неколку години, веќе сигурно има 5-6 години. Да ви кажем, ако не кажем малко по-реално да се долови ситуацијата, каква е на терен. Да. Кои се најчести муштери? Па има секакви луѓе, мислам. Секој што сака... Не, социјална категорија, дали се по-сиромашни, има и богат, има секакви. Споменавте, например, голема... Има секакви луѓе, има секакви луѓе. Мислам, ја кој на крај крај, кој ќе ме дојде... Не ме интересира неговиот социјален статус, ме интересира тоа во моментот што сме се договориле да плати и толку. Има ли јавни личности, политичари? Препознавате ли некоја шпо некој? Или се тие поинако функционираат, ке ве повикаат во стан, во... Па зависи да ви кажа, се, како се што се на пазар че се случува, така и со сексуалната работа. Како за се што има од секој побарувачка, така и за тоа. Чи да знаете, нема да кажете, така? Дека некој од тие познатите... Логично, вие сте новинари, сте тоа го знаете по-добре од мене. Не, ја прашувам се. Аз ви благодарам за разговорот. Пожелувам сека здравје. Што предлагате да ми кажете? Освен невладиниот сектор, има ли некоја институција која што се грижи, се интересира за вас? Социјални работници... Завод за вработување, не знам. Не, ја веќе 13 години од државни институции никоја што немам потреба.
единствена поддршка и помош што можам да добиеме во невладиниот сектор. А институциите како држава тешко, мислам, не можам ни да помислам да се потрам на некоја државна институција. Без разлика колку и да се борам на терен, се още ме е јасно дека државните институции се далеко од нас. Благодарам уште еднаш. Благодарам. Тоа беше Мина, сексуална работничка, веќе 13 години.